Просветарите и власта се се поблиску до конечен договор, ама договор се уште нема. Откако преговорите меѓу Сонк и владата и денеска завршија без епилог, си дадоа уште нови два дена за пеглање на ставовите, кога и двете страни очекуваат добри вести. Дали наставниците ќе добијат 18% изголемување на платите ќе се знае в петок. Освен за раст на платите, Сонк и ресорното министерство разговарали за дефинирање на крајни рокови за склучување на новите колективни договори за основно и средно образование. Иако ставовите меѓу двете страни се се поблиску до договор, договор ниту денеска нема. Нова средба меѓу Синдикатот за образование, наука и култура и ресорното министерство е закажана за впеток точно напладне. Првиот човек на Сонк Јаким Неделков останува оптимист и вели дека калкулациите за зголемување на платите се намаса. И тоа додека течат разговорите за помирување меѓу двете страни со посредство на помирувач. Но посредбата токму помирувачот, придружуван од представници од Министерството, не бе расположени за било каква изјава. Инаку Сонк в четврток ќе има средба со Министерството за труд, каде ќе биде отворено прашањето за колективниот договор за предучилишни установи кој истекува во јуни, како и прашањето за законско решавање за исплата на плати. Инаку владата веќе одлучи школската година да заврши на 10 јуни и да нема продолжување, кога официјално ќе започне и летниот распуст. Ова одлука е за утврдување на бројот на наставните денови во средните, но не и во основните училишта. Инаку Сонк и МОН уште на 8 мај се договорија да ги продолжат преговорите за уште нови 10 дена. И двете страни заклучиле дека е повеќе потребно време за преговарање и тоа заедно со помирувач од Министерството за труд и социјала. Сето ова е во рамки на рокот согласно членот 27 од Законот за мирно решавање на работните спорови.